Проектот за превод на 1000 стручни и научни книги и учебници, од кои се учи на врвните, најдобрите и најреномираните универзитети во САД и Англија, а од областа на правото во Франција и Германија, веќе навлегува во втората половина од неговата реализација. Денеска беа промовирани новите 13 наслови на книги од областа на медицинските науки. Заклучно со овие досега се преведени и веќе достапни 527 книги од областа на правото, економијата, информатиката, технологијата и од сите други останати области. Премиерот Никола Груевски, кој присуствуваше на оваа промоција, истакна дека македонските студенти сега имаат можност да учат од книги исто како нивните врсници од 10-те највисоко рангирани универзитети во светот. Ние сме тука да инвестираме во ова ваше знаење, да ви помогнеме на тој пат, затоа што образованието е душата на општеството која преминува од една генерација на друга. Убеден сум дека таквата инвестиција еден ден на најубав можен начин ќе и се врати на нашата држава. И Република Македонија ќе располага со врвни лекари и врвни професионалци во својата област кои што и понатаму, после студирањето, ќе се навикнат да ги следат најновите научни достигнувања од највисоко рангираните книги, учебници, научни и книги кои што и секакви други изданија кои што промовираат нешто ново во областа на медицината. Министерот за образование и наука Панче Кралев истакна дека неопходно е да се следат современите достигнувања во образованието, а научните книги и универзитетските учебници да им бидат достапни и на македонските студенти. Изданијата опфатени со овој проект овозможуваат да се биде во тек со најновите теоретски и практични содржини достапни за студентската популација од развиените земји. Со ова на долг рок се подобрува квалитетот на високото образование и идниот професионален развој, усовршување и оспособување на студентите, професорите и научно образованите работници. Тоа пак ќе ги покаже своите резултати во иднина. Македонските граѓани да бидат конкурентни на своите колеги од земјите со високо образование и економски стандард. Делата кои ги промовираме денес ќе се применуваат како базична литература за некои предмети во студиските програми на Медицинскиот факултет и од денес се достапни за нашите студенти и на македонски и на албански јазик. Основната цел на овој капитален проект на владата е македонските студенти да учат од книгите и научните трудови кои се изучуваат на најдобрите универзитети во светот.